Денес ВМРО-ДПМНЕ соопштија дека Филипче бесрамно се обидува да се правда. Заглавен е до гуша во скандалот со онкологија. Аналогно на тоа од СДСМ посочија дека ДПМНЕ по секоја цена сакаат да го оцрнат Венко Филипче. Доктор Венко Филипче, како тогашен министер за здравство во критичниот период, на кој се однесува и извештајот на Државниот завод за ревизија, не постапил согласно надлежностите од Законот за здравствена заштита, и тоа конкретно: член 17, член 27, член 92г, член 110, член 226б, член 226и и член 295. Исто така, не постапил во согласност со Законот за јавни набавки. ВМРО-ДПМНЕ и Рашела Мизрахи се фатени живи во голем скандал, како ги лажеле македонските граѓани за онкологија, за политички поени. Крајно срамно и бесчувствително се криела вистината. Се криеле докази за еден ваков грозоморен случај на сметка на човечки животи. По секоја цена, сакајќи да го оцрнат Венко Филипче. Вистината, почитувани, излезе на виделина. Разобличени се монструозните лаги. Извештаите за кои Мизрахи и ДПМНЕ цело време велеа дека недостасувале, постојат. Биле уредно подготвени и предадени.